Со 2 милиони денари тротоарски се поврзуваат булеварите Гуце Делчев и Партизанска во Штип, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Она кое што деновиве ќе се работи е уредување на тротоарски површини во должина од 1 километар и практично поврзување на булеварот Гоце Делчев со булеварот Партизанска. Од страна на општина Штип, преку буџетот и преку програмата за уредување на градежно земјиште, за уредувањето на тротоарските површини во должина од 1 километар е издвоено нешто повеќе од 2 милиони денари. Освен поврзувањето, значаен и друг сегмент. За поголема безбедност на пешаците, но и за сите учесници во сообраќајот, имајќи во предвид дека овде транзитираат, минуваат доста ученици кои што учат во Средното општинско училиште Коле Нехтенин. Во исто време се реализираат и други активности. Паралелно на ова ќе се асфалтираат и сервисни улици на булеварот Гоце Делчев, кои што се наоѓаат практично на овој потек. Дополнителни 2 милиони денари општината издвои за асфалтирање на околните улици, кои се поврзуваат со мини обиколницата во непосредна близина.